Следно, да? Квадратна равенка ќе решиме со метод на разложување на производ од два биноми. 2х на квадрат препишуваме, минус 5х ќе го разложиме како минус 3х и минус 2х. Плюс 3 препишуваме. За 2х на втора и минус 3х заеднички ќе биде х. Во заград остануват 2х минус 3. Минус за овие два члена пишуваме минус пред заграда и натре имаме минус 2х минус 3. Еднакво на 0. Сега, овде имаме заеднички членови 2х минус 3. 2х минус 3. Х и минус 1 во друга заграда. Х минус 1. Тоа е еднакво на 0. Ова сега го представуваме како купност од две линеарни равенки. 2х минус 3 е еднакво на 0 и х минус 1 е еднакво на 0. Значи, х 2х еднакво на 3, а х еднакво на 1. Решение ќе биде х 1 еднакво на 3 половини, а х 2 е еднакво на 1. Сега ќе направиме проверка на овие две решенија. За 2х е еднакво на 3 половини. Пишуваме. Ќе одека правиме проверка. Два пати по 3 половини на квадрат минус 5 по 3 половини плюс 3 еднакво на 0. Два пати по 3 на квадрат 9 вр 4 минус 15 половини плюс 3 еднакво на 0. Кратиме одека и добиваме 9 половинки минус 15 половинки плюс 6 половинки, то е еднакво на 0. Вистина, 0 е еднакво на 0. Сега вршиме проверка за х еднакво на 1. Два пати по 1 на квадрат минус 5 по 1 плюс 3 еднакво на 0. 2 по 1, 2 минус 5 плюс 3 еднакво на 0. Вистина, 0 еднакво на 0. Значи, решение
решение. X1 еднаков на 3 половини, X2 еднаков на 1.